Председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ е на Кочани Миле Левков денеска преку пресконференција која што се одржа пред Обштинскиот штаб на партијата, ги повика сите граѓани на Обштина Кочани, независно од која политичка партија доаѓаат, да се придружат на утрешниот протестен марш кој ќе се одржи во Скопје пред владата на Република Македонија. Протестниот собир на 2 јуни особено е важен сега, кога постои најсилна опасност молчењето да се свати како одобрување, односно како давање согласност со постоечката ситуација. Знам дека нема човек во нашата општина, освен оние кои се стекнаа со државни функции и високи позиции, кои се согласуваат со 0% на економски раст во Македонија. Нема граѓанин кој се согласува со економската катастрофа во режија на оваа влада. Инфлацијата и основните трошоци за живот бележат континуиран раст, а владата на СДСМ не презема ништо околу тоа. Кој ќе се согласи со неоснованото зголемување на акцизата за нафта со цел да се соберат повеќе пари во буџетот од граѓаните? Кој ќе се согласи со надворешниот долг во последната година кој се зголеми за вртоглави 560 милиони евра, а притоа секојдневно гледаме дека капиталните инвестиции бележат огромен пад и стагнација? Нема нормален човек кој се согласува со нарушената безбедност, со разнишаната правна држава во своите темели. Пат на инвестициите и на девизните резерви. Со судство кое се отвара како пупка, а работни места во администрацијата се делат како од дупка. Обичниот граѓанин одговара за обичен престап, а за функционерите од власта секој се наоѓа по некоја пупка во законот. Согласно Законот за јавни собери, организаторот на протестот има обврска да преземе определени мерки во врска со непречено организирање и одвивање на јавниот собир. А тоа, меѓу другото, значи и обврска да се реагира за секој кој со злоупотреба на службена положба и овластување ќе се обиде да спречи било кој во намера да го оствари своето уставно загарантирано право, член 21 од Уставот на Република Македонија. Затоа испраќам јавно предупредување до сите носители на јавни функции да бидат особено предпазливи и да не си дозволат со било каква форма на притисок да се обидат да влијат на граѓаните и да ги одвраќаат од намерата да бидат дел од овој протест. За сите вакви случаи ќе ги нотираме и ќе бидат известени ОПСЕ, Канцеларијата на Европската Унија во Скопје и ќе бидат превземени сите законски мерки пред надлежните органи. За граѓаните на општина Кочани кои што немаат собствен превоз, има организирано во 17 часот пред постројката кај основниот суд во Кочани.